Ну, да се вратиме на Битие, 32 глава. Еден човек, кој што бил син на патриархот Јицак, или Исак, а внук на патриархот Авраам. Како се викал тој човек? Јаков. И како бил наречен потоа? Израел. Кога го добил тоа име Израел? Овде, во овој текст, ова истовремено и вовет, во мојата вечерашна беседа, бидејќи ќе зборуваме за Израел. Утре е 14 или 1 мај според римскиот календар. Зависи кој стил, односно дали грегоријански или јулијански. Дали знаете на што е годишнина утрешниот датум, 14 мај? 1948 година. Да. А тоа не знам. Јас сум слушнал Сталин го формирал Израел и тоа. Од тебе, да, од тебе сум слушал и порано, Турција го формирала. Но што се случило на тој датум? Кој ја прогласил државата Израел? Не, постои една светска организација, која што се вика Организација на Обединетите нации. Таа е основана кога? 45-та година во Сан Франциско. Значи, на крајот од војната. Некој рече, заборев кој беше, но изгледа во право е, барем така изгледа, бидејќи Организацијата на Обединетите нации за ништо друго не ја биваше во целата нејзина историја, за никакви мировни процеси, за никакво спречување на војни, за никакво решавање на разни меѓудржавни спорови, проблеми, караници. За ништо од сето тоа, ова организација не ја бидуваше. И затоа еден рече, заборев кој беше, дека Организацијата на Обединетите нации е формирана само за една цел, само за една задача. Која е таа задача? Таа да ја создаде државата Израел. Замислете. Ако е ова точно, тогаш Организацијата на Обединетите нации на вистина си ја исполнила многу одамна својата задача и својата мисија. Бидејќи после тоа за ништо не ја бидуваше. Таа е одвишок до ден денес во денешниот свет. Да се вратиме кај патриархот Јаков, бидејќи јас би сакал да не побегнеме толку лесно од генезата на името Израел. Што значи името Израел? Е, победник е, или Исраел. Што значи тоа? Ел,
на крајот од еден куп еврејски имиња. Даниел, Езекиел, Салатиел. Еден куп. Бог, како кратенка од Елохим. Ел. Елоах е граматичката форма во еднина, па на арапски е тоа Аллах. Така нихот. Аллах. Но тоа е само арапско. Арапската обшта именка за Бог. Тоа како нашата именка, Бог. И за Бог може да наречеш Бог, еден куп лица може да ги наречеш Бог. Богот Јупитер, Богот Зевс, Богот овој, Богот оној. Па ја користиме и за единствениот Бог. Значи, тоа е обштата именка. Самата обшта именка не го открива идентитетот. Кој е тој? Но зошто Јаков го добил ова име? Што се случило? Да, така и пишува, нели? Бидејќи се бореше со Бога и победи. И како е ова можно? Прво сакам да се задржиме на ова. Со кого се борел Јаков? И што значи тоа? Како тоа се борел со Бога? Тој буквално се бореше со некого. Тој некој беше тело. Тој некој имаше раце, нозе, граден кош, врат, глава, мускули. Цела ног се борел со некога. Велиме се борел, тоа се мисли буквално на рвање. Или како се, борење во слободен стил, по нашем, или? Не во грчко-римски стил. Цела ног Јаков се бореше со некого, физички се бореше. Не оно што ние велиме духовна борба, кога тој израз Јакови маки го применуваме или е применет на последната генерација на христијани. Јаков физички се бореше со некого, а зашто тој мислел дека тој некој, него, значи, противникот негов е кој? Некој непријател од војската на брат му Исав или Едом. И цела ног се бори со него и навидум никој не победува. И сега, тоа е малку чудно, нели? Замисле цела ног. Че, колку максимум траат физичките борби? Кратко време е тоа, како прво ќе се истроши, ќе се измори, па нели има рунди, па има малце одмор, малце освежување, малце пауза, малце, да слегне малку пулсот, да се наполнат батериите. Цела ног. Што е тоа што Јакова го одржувало во борба цела ног? Без никаква пауза, без никаква потреба за тајм-аут. Без, едноставно, од некаде Јаков имал енергија да се бори цела ног. Тоа бил неговиот страв. Тоа било грижата за кожичката. Знаете, толку многу адреналин се лачи во услови на опасност, што
тука човекот, значи, ако не побегнеш од опасноста, значи, или ќе побегнеш, или ќе се соочиш, ќе се бориш. Но од некои опасности не може да се бега. И ни на мечка не може да избегате. На овие мачки ве да не зборуваме. Лавови, тигри, па и на обични кучиња, не знам дали може да, да им избегате со трчање. Волци. Може само на алигаторите на ЦЦ во Флорида. И тоа ме учи, а треба вака да им бегаш. Значи, не во права линија. Во права линија тешко тебе, ќе те фати. Треба вака, и он ќе прави вака со главата, ќе се збуни. Ќе престане. Значи, кога човек се наоѓа во опасност, во смртна опасност, и е загрижен, значи, за својот обстанок, дека му се заканува смрт во тој момент, тој наоѓа тука исклучително голема сила да се одржи. Ако треба, значи, ги вложува сите сили и наоѓа голема мотивација да се бори дори и без да се уморува. Но, зошто па неговиот противник така ја одолговлекувал борбата? Неговиот противник, иако Јаков тоа не го знаел, неговиот противник бил не надмокен противник, туку нешто поголемо и од тоа. Неговиот противник бил семокен противник. Може да победите семокен противник? Ние не можеме да победиме надмокен против. Значи, можеме евентуално некој што е близко до нашите сили, така да речеме, во било која дисциплина. А не надмокен. Во случајов не е ниту надмокен, туку семокен противник. Значи, ова е како да се борите со некого кој цело време ви попушта. Да, сега, и тој се бори. Пази, тој се бори. Ја чувствувате неговата сила. Ги чувствувате неговите мускули. И тој се бори. Мегутоа, тој не сака да сака, тој веднаш ќе ја заврши. Значи, за две секунди. Ке ве шлапне незгодно и готово. На место, да. На место мртв. Но, тој се бори и во негов интерес е да се, исто така, да се одржува таа борба, до кога? Така било, де факто, до зори, но всушност, додека Јаков не свати со кого има работа, тоа е суштината. Бидејќи Јаков цело време мислал дека има работа со кого? Со некој непријател, војник, платеник, некој што работи за брат му Едом, за непријателската војска, што се стреми кон него да го порази. На крај, значи, повторно тој момент од ноќта. Зора е. Кога воскресна Исус? Малку пред зори, уште беше темно. И дури тогаш Јаков сваќа со кого има работа. Па не може цела ноќ се борам, ниту јас премногу е силен, значи не можам јас да го победам. Очигледно дека е тој посилен од мене, а тој па не сака да ме победи. И сега тоа е чудна ситуација. И не требало многу да свати со кого имал работа. И кога сватил со кого има работа, тогаш, но сега уште не го одговорив ова прашање, како е можно
da se boriš sa nekog koji je očigledno ima race, noze, muskuli, telo, vrat, glava, usta, jazik. Znači, vo sve izgleda kako čovjek, kako i ti. A je Gospod. Kako to? Znači, i vo Stariot Zavet postojel Božiot Sin. Gospod se javувал и во димензијата на создадените битија. И изгледал, кога се јавувал такав, таков, во таква форма, во таква димензија, изгледал како и нив. Како поинако. Да. Зошто не им текнува на израелците од ден денес дека името Израел потекнува од Божиот Син? Божиот Син бил на земјата и Јаков со него се борел. И затоа е напишано, бидејќи се бореше со Бога и победи. Како победил Јаков? Јаков всушност добил силен удар и му се исчаши колкот од тој удар. Но Јаков победи затоа што кога сватил со кого имал работа. Кога сватил дека овој цела ноќ што се бори со него не е непријателот. Туку е единствениот кој што може да те заштити од опасност. Единствениот кој што може да те заштити. И ние во ова последно време ќе имаме само единствена заштита од секоја криза што ни се заканува. Криза, робство, нуклеарка, мачење, смрт, глад, помори, епидемии, пландемии и целата диктатура на Антихристот на крај. Само една заштита ќе има Божиот народ. Нема да има две. Само една заштита. Само Христос. Само Христос. Само вера. Но за разлика од Јаков, ние нема да го имаме Христа пред очи, како некој што може да го држиме за рака. И да го држиме, да го стегнеме. Да го стегнеме за рака. И да не го пуштаме. Знаете, кога ќе сватите дека некој ви е единствената заштита. Сакате да го така лабаво да го држите, може да ви избега. Може да го загубите. Не, Јаков цврсто го грабнал Божиот Син. Цврсто се како да се залепил за него. Се вклештил и не сакал да го остави. За него било страшно, страшна била мислата, сега овој, што доскоро го сметав за непријател, сега за него е страшна мислата да останам без него. Он да си замине. И сакал да го држи. Јаков повеќе не се борел кога сватил со кога има работа. Току што правил? Така го сграпчил и може се замислиме се бесел за него. Не те оставам. Он му вели, остави ме, зора е веќе. Цела ног се борев. Зарем не си изморен? Изморен сум, Господе, ама затоа еве, се држам за тебе, се бесам на тебе. Ниту нозете не ме држат од умор. Но не сакам да те оставам. Не сакам да те оставам додека не ме благослови. Тоа била победата. И тоа значи Израел. Значи Израел е христијанско име, да запаметеме. Немаш право да се викаш Израел, ако не го признаваш Божиот Син, Исуса Христа. Ако сакате на еврейски, Јешуа Хамашија.
бидејќи од него потекнува името Израел. Со него се борел патриархот Јаков. И интересно е, значи, на 14. мај 48. година се формира повторно државата Израел после, речиси, 2000 години. Толку многу векови, толку многу генерации евреите беа раштркани во диаспората. Бескукен народ, прогонети, омразени, осомничени за се и се што. Никаде не се чувствуваа безбедни. Сите ги мразеа евреите. Сите други народи. Особено христија, традиционалните христијански народи. Не е чудо што некои евреи тврделе дека во Отоманската империја се чувствувале по-безбедно, отколку во европските христијански држави. И во царска Русија. Страф и трепет за нив. На крајот и тие ја срушија таа држава. Формирањето на државата Израел 48 година на утрешен датум, иако евреите датумот си го, годишнината си ја слават според еврејскиот календар, значи според еврејскиот датум, не според 14 мај. И пример оваа година ја прославија државноста тука некаде крај на април, заборав точно кога се паѓаше. Но бидејќи римскиот датум тогаш кога беше основана беше 14 мај. Така да тоа останува во грегоријанскиот календар како датумот кога е основана државата Израел. Дали основањето на државата Израел во ова последно време, во последниве денови, последна генерација, само по себе представува знак на последното време? Да. И за ова повеќе, ако даде Господ, следната сабота на вечер. Но добро, и би сакал малку да размислиме на почеток за оваа тема. Зошто формирањето на државата Израел, покрај другите знаци, кои што се однесуваат на последното време, и ова представува знак на времето? Ќе почнеме со едно пророштво. Пророштво се наоѓа запишано во книгата на пророкот Амос. Знаете да го најдете Амос? А Агеј кај беше? Сега знаете Агеј да го најдете. Книгата на пророкот Амос. Последната, 9-та глава. Ја ке читам од овој превод, ќе ве прашам некој од вас да прочите во Константинов како гласи, или во некој трет превод, или на друг јазик, ако имате. Ќе почнем да читам... Од кај да почнем? Еве, ќе почнем од 9-тиот стих. Така ми се свиѓа да почнем од 9-9, така. Но ќе читаме до крајот, до 15-тиот. Зашто еве, јас ќе заповедам и ќе го распрснам домот Израелов по сите народи.
Замисте, Амос е овчар кој што живее уште пред вавилонското робство. Ке го растурам домот Израелов по сите народи, како што се растураат зрната во решето. И ниедно не паѓа на земја. Од меч ќе умрат сите грешници меѓу народот мој, кои велат, нема да не постигне и нема да дојде кај нас тоа зло. Страшно нешто. Но дали Господ сакал целиот израелски народ да пропадне? Целиот. Дали постоеле народи за кои што Господ рекол да бидат истребени до крај, сосем да бидат истребени? Целосен геноцид, да. Постоеле такви народи. Но дали Господ сакал израелскиот народ целосно да биде истребен? Не. Било каде да отворите во Библијата, и во Стариот, и во Новиот Завет, таму ќе го сретнете Израел. Во последната книга од Библијата, во Откровението, ќе го сретнете Израел. Таму се 144-те илјади, таму се 12-те израелови племиња. Таму се имињата на тие племиња, на портите, на ѕидовите, на Новиот Ерусалим. Ништо чудно, Израел е христијанско име, реков. Израел е име кое што потекнува од Божиот Син. Тој е оној со кого се Јаков се бореше цела ноќ, додека не биде, додека не го добил, додека не го кјарил неговиот благослов. 11-тиот стих, продолжуваме. Во оној ден ќе ја подигнам паднатата скинија Давидова, вели овој превод. Или Господ вели, во оној ден ќе го подигнам, ќе го обновам шаторот Давидов. Што значи ова? Што значи овој израз? Шаторот Давидов. Чија светиња била скинијата? Значи, светилиштето. Светилиштето на почеток било шатор, така. Додека Давидовиот син Соломон не го изградил храмот. Па беше прогласен храмот за едно од седумте чуда, архитектонски чуда на стариот век. Но светилиштето беше чија скинија? Божија. Зашто, бидејќи таму внатре во тој шатор живеел, пребивал Бог во својата видлива слава, шекина. Огнот што гори, но не изгорува, односно не се гаси, не поминува, не догорува. Поточно. Значи, светилиштето беше Господовата скинија, Господовиот шатор, неговиот дом, домот Господов. Зошто? Бидејќи Господ живееше таму. Господ живееше и во храмот, во светињата на светињите. Над поклопецот на милоста, помеѓу златните херувими, Божјата слава видливо се откриваше. Понекогаш излегуваше и надвор од светињата на светињите. Понекогаш како облак или како стол под оган ноке. Над целото светилиште, пред очите на целиот народ.
И како што читаме во псалмите, тоа светилиште, Божјата скинија или шатор, било место каде што и самиот цар Давид немал право да влезе и да стапне. И тој самиот не смел да припари таму, иако многу сакал и многу копнеел. Замислете, царот им завидувал на свештениците, на левитите. Зошто? Зато што левитите, свештениците, можеле да влегуваат во светилиштето, во Божиот дом, во Божиот шатор. Ето израз се споменува во откровението на крај. Еве скинијата, еве го шаторот Божиј помеѓу луѓето. И тој секогаш довека ќе живее со нив. И повеќе нема да ги мори ниту припек, ниту глад, ниту жед. Давидовата скинија тогаш би требало да биде Давидовиот дом. Тоа е државата, бидејќи Давид бил царот. Државата. Чи Давидовиот дом не се мисли приватниот дом на Давид или на татко му Јесе, или туку кога Давид бил начело на и на семејството свое, тој бил тогаш бил начело на државата. Значи државата, теократијата, Господовиот Израел. Во оној ден ќе ја подигнам паднатата скинија Давидова, ќе ги пополнам пукнатините нејзини. Срушеното ќе го подигнам и ќе ја обновам како во поранешните дни. За да го завладее остатокот од Едом и сите народи, Едом беше брат му на Јаков, не? Исав. Меѓу кој ќе се споменува името мое, вели Господ, кој го врши сето тоа. Ете, ќе настапат дни, вели Господ, кога орачот ќе го затече жетварот, и оно што гази грозје сејачот, и горите ќе пуштаат гроздов сок, и од сите ридови ќе потече. Ке ги вратам заробените на мојот народ Израел, и пак ќе ги изградам запустените градови, и ќе се населат во нив, ќе насадат лозија и ќе пијат вино од нив, и ќе направат градини и ќе јадат плодови од нив, и ќе ги населам во земјата нивна, и тие нема повеќе да бидат истргнани од својата земја, која јас им ја дадов, вели Господ, твојот Бог. И со ова завршува книгата на пророкот Амос. Сега, да се применат овие зборови на денешниот Израел, изгледа многу контроверсно, многу спорно, и со право. Бидејќи денешниот Израел, како прво, не е теократија. Не е месијанско царство. Туку е една секуларна република. Некои велат, тоа не е Господовиот Израел, тоа е Рочилдовиот Израел. Или Роквелеровиот, или Сталиновиот, или никад велеше Турција, не знам на кого мисли точно. Султанот сигурно не. И овој денешниот турчин, што има амбиции да стане султан, и тој е во лоши односи со Израел. Да. Сепак, Господ прорече дека ќе ја обнови скинијата Давидова, шаторот Давидов. Ќе ги обнови градовите, ќе го врати заробениот народ, повторно ќе се насели таму. И сега се поставува прашањето, дали ова на вистина се однесува на последното време?
И ако да, кое е значењето? Дали овој денешен атеистички неверен Израел представува исполнување на овие зборови и на многу други, што ги наоѓаме во старозаветните пророштва? Овој досега, ваков Израел, навистина не. Меѓутоа, дали знаете дека овие зборови што ги цитиравме од Амос, конкретно за Давидовиот шатор, некој ги цитира во Новиот Завет? Знаете ли кој? Се сеќавате ли кој? Овие зборови се цитираат во Новиот Завет. Ги цитира една личност која што исто така се вика Јаков. Но не во неговото послание, не во Јакововото послание, туку каде? Сакате да остане како енигма за одговарање следната сабота? Каде во Новиот Завет? Тоа не е нека тешка задача. Со денешни, дури и без електронски помагала, само со конкордансите од вашите библии. Каде во Новиот Завет се цитирани овие зборови на пророкот Амос? Јаков ги цитира, братот Господов, но не во неговото послание, не во книгата, послание на светиот апостол Јаков, туку на друго место. Не, не во ниту едно послание. Ниту Петрово, ниту Павлово, ниту Јованово, ниту во своето Јаковово послание, во делата на апостолите. Да? На Ерусалимскиот собор, или поинаку кажано на Апостолскиот собор, 51-та година од новата ера, или тоа е дела 15-та глава. Но, ако даде Господ живот и здравие, со тоа ќе продолжам следната сабота. Кој е улогата на Израел како поим? И ние пред се мислиме на Господовиот Израел, на теократскиот Израел, во последното време. Дали и каква врска има тој со денешната држава Израел? Ако не, па зошто тогаш формирањето на денешната држава Израел се смета за знак на времето? И што е тука толку интересно до ден денес околу Израел? Би сакал да завршам само со еден податок. Уште во март месец забележав неколку, не ги гледав, се уште не ги гледав. Забележав неколку видеа на YouTube од различни извори. И српски, и руски, и грчки. Дури и еден еврејски рабин. Сите тврдат една работа. Што е малку чудна, нели? Бидејќи джамијата Ал-Акса е се уште жива и здрава на Храмовната гора. Но сите овие видеа што само ги забележав како наслови, дури еден еврејски рабин отворено тврдат дека изградбата на третиот храм е веќе започната. Веќе се гради. Дали е точно, не знам. Но тоа се тврди. Повеќе различни извори веќе го тврдат тоа. Веќе се гради третиот храм. Зошто? Како? Се друго е спремно. Црвените јуници се спремни. Се знае кои се левитски свештеници. Спремни се. Обучени се да колат, да пренесуваат животински жртви. Све е спремно. Има само еден проблем. Кој? Муслиманите. Джамијата и муслиманите. Во случајов, тие се Божиите пиони. Како да не се дозволи една работа? Но пазете,
Во ова апокалиптично време, 3 години после пандемијава, веќе се повеќе и повеќе извори тврдат, не знам дали е точно, не можам да кажам дали е точно, треба да отидам во Израел па да проверам, ако не треба на никого да му верувам. Се тврди дека изградбата на третиот храм е веќе започната, веќе се работи на тоа. Па не знам ја докаде, веројатно. Колку е близу крајот. Нека Господ ве благослови во текот на ова седмица која што е пред нас, да ви даде живот и здравје, и мене исто така, па да може да продолжиме следната сабота.